Председателя Георги Иванов. И на 71-виот ден доаѓаме и застануваме тука. Да ве повикаме да продолжите да го слушате гласот на вашиот народ. Да не попуштате под ниту еден притисок. Нема мандат за тиранска платформа. На незаконски избран председател на Собранието на Република Македонија. Оваа држава мора да има ред и поредок, мора да се почитуваат законите, мора да го чуваме уставот, последниот бедем сте вие. Апелираме до вас да продолжите да го правите тоа. Се дури го правите тоа, ќе имате и поддршката од граѓаните за заедничка Македонија. Да сте живи и здрави!